По 60 години откако првите жители се доселиле во штипската населба Долна Железничка, денес конечно ќе се реновира водоводната мрежа. Целата линија е долга некаде 900 метри. Комплетно ќе биде заменета водоводната линија. Исто така, некаде 860 метри па имаме само на приклучоци на водоводот овде. Целата инвестиција чини некаде 700.000 денари. Оваа инвестиција на јавното претпријатие ИСАР. Овде водоводната мрежа е градена од различен материјал и квалитет, дел по дел, онака како што доаѓале жителите. Сега квалитетот ќе биде исти за сите. Профилите ќе бидат различни. Значи, на овој дел каде што сега разговараме, ќе биде 90-ка, на после 300 метра ќе биде 63-ка, а и од другата страна ќе имаме профил од 63-ка заради растеретување на постоечкиот цевовод и да се избегнат долги линии во делот на дворните места, бидејќи ова некогаш биле ниви. Ова секако е големо олеснување за овдешните жители, на кои снабдувањето со вода им беше проблем. Сѐ убаво што се направи. Ние сме на старата линија, а нова стават. Тоа е правено 63-та и 4-та година. Убаво е, сѐ убаво тоа. Има, да. Оти линијата различава многу и сега ќе појачат линијата и да имаме вода. Ми тука имаме па вода овде на крај. Доле немат. Сега што ќе се направи ова? Е, сега па нема, изгледа прекинале со линија. Ама сега се прави, затоа е прекинато. Аха, добро. Тоа е супер. Од Долна Железничка екипите на ИСАР се селат во Горна Железничка и на улиците Сутјеска и Лески.